Полицијата е структура која што има незаменлива улога во спроведувањето на законите, одржувањето на јавниот ред и мир, почитувањето на човековите права и слободи и заштитата на државната граница. 7 мај е денот на македонската полиција кој што оваа година се одбележува со поинаква програма согласно концептот полицијата во служба на граѓаните. За програмата, но и предизвиците пред кои што е исправена македонската полиција, ово утро разговараме со првиот човек на МВР. Велам добро утро за министер за внатрешни работи Оливер Спасовски. Добре ни дојдовте. Добро утро, благодарам на поканата. Многу активности изминати во години се организираат за 7 мај. Оваа година малку поинаков концепт, согласно она што го најави полицијата во служба на граѓаните. Неколку дена на различни начини граѓаните ќе може да се запознаат со службата полиција, а се почна вчера. Да, ние во пресет на денот на македонската полиција 7 мај одлучивме како водство на МВР да го направиме на малку поразличен начин од претходните. И тоа од неколку причини. Прво, за да бидеме во контекст на концептот кој што го развиваме, тоа е полиција во служба на граѓаните годинава, едноставно одлучивме да бидеме поблиску до граѓаните и на денот на празникот, не само во работењето. Второ, не може да се зборува за некаква соработка помеѓу локалната заедница и полициските службеници ширум државата, ако тоа партнерство не се промовира и на терен, меѓу другото и како начин на кој што нашите граѓани ќе се запознаат со полициските службеници, со нивните задачи, со активности, со опремата, со униформата која што ја користат. И конечно, покрај тоа што МВР го прави секојдневно за граѓаните, за нивната безбедност, овој пат ќе искористиме еден убав повод, ќе го одбележиме денот на полицијата во неколку градови на државата. Ке организираме дружење и тоа пред се релаксирани, многу поучни, за сите возрасти, за најмалите до највозрастните, без исклучок, затоа што за нас прво како полиција, сите граѓани се важни, секој треба да добие заслужената безбедност, заштита и така натаму, и да покажеме дека на вистина граѓаните имат на кого да се потпрат во најтешките моменти. Во моментов можеме и да видиме програмата за како ќе се одбележува денот на полицијата. Централната манифестација оваа година на градскиот площад во Делчево, Македонската радио и телевизија стандардно има директен пренос. Да, оваа година одлучивме централната простава да ја направиме на градскиот площад во Делчево, во Источна Македонија. Практично ова раководство на МВР започна да организира прославување на 7 мај, денот на македонската полиција, надвор од Скопје, надвор од објектите кои што беа недостапни за граѓаните. Едноставно сакавме да се отвориме малку повеќе, да ја срушиме, да го срушиме тоа табу дека полицијата е недостапна, дека не може секој да биде тука со нас. Ние сакаме ова да го направиме на поинаков начин, секако дека многу е важно сите граѓани на Делчево, на околината, да бидат присутни на манифестацијата и голема благодарност до Македонската радио и телевизија за директниот пренос, за да можеме оваа централна манифестација да влезе во секој дом во државата, да допре до секој граѓани. И тоа е многу важно за сите нас. Во најавата на разговорот споменав дел од ингеренциите на полицијата и Министерството за внатрешни работи. И доколку направиме преглед на истите, ќе сватиме дека навистина врз основа на работата и одговорноста на Министерството за внатрешни работи во голема мера зависи и довербата на граѓаните во државата и во институциите. Оно што мене ме интересира, се подобрува ли имиџот на Министерството за внатрешни работи и веруваат ли граѓаните се повеќе во полицијата? Секако дека довербата генерално во институциите е многу важна. Затоа што без доверба вие не можете да имате никаков резултат или не можете да ја промените перцепцијата, можете да видите колку сакате добри. Ако перцепцијата за институцијата не е добра во јавноста, тогаш вие немате резултати. И имајќи во предвид сите претходни состојби во Министерството за внатрешни работи, тоталната партизација, криминализацијата, политизацијата во рамките на МВР, случувањата кои што беа, дали е тоа прислушувањето, рушењето на човековите права и слободи, дали станува збор за настаните од 27 април. Ови ги напоменувам како едни од поголемите, позначајните, кои што допринесува сериозно да се руши довербата на македонската полиција. И токму заради тоа започнавме низа на проекти во делот на реформите,
за да го реформираме системот, системот да биде модерен, европски, ефикасен, систем кој што ќе им служи на граѓаните, а на тој начин да ја зголемиме и довербата во македонската полиција. Во едно ваше обраќање низ годиниве споменавте дека полицијата е симбол на пожртвуваност, одговорност, храброст и морал, карактеристики кои треба да ги развива секој поединец кој што положил заклетва, и како и во секоја професија, за жал и во полицијата постојат исклучоци, но што ме интересира како се постапува по нив за да не станат правило и за сликата на поединецот да не стане слика на групата. Ние секогаш, да, овие се карактеристики кои што мора да ги исполнува секој еден полицки службеник. Затоа што пред се оваа професија, преку тие карактеристики може да ја штити државата, да биде, да влева сигурност кај граѓаните. И имајќи предвид дека изминатите години до 2017 година, мора да признаеме сите дека правилата во државата стана исклучоци и исклучоците стана правила. Секогаш се помеша работите, сакавме, имајќи ги предвид тие работи кои што ни се случува, да направиме се за да малку го вратиме и имиџот, и начинот на делувањето. И во тој дел беше многу важно да се работи на интегритетот на полициските службеници. Во тој дел морам да признам дека исто така низа на реформски процеси се направија, пред се јакнењето на нашиот одел за внатрешна контрола и професионални стандарди. Се воведе надвршен механизам на контрола, тоа го работевме како проект заедно со Советот на Европа. Воспоставивме политички омбудсман, тоа што беше дел од програмските цели мои при превземањето на функцијата. Се воспостави посебно одделение за во јавното обвинителство за спроведување на постапки против полициски службеници, се со цел да се подигне нивото на интегритет кај полициските службеници и токму да овие критериуми за кои што говорам бидат основа во работењето и во функционирањето на секој полициски службеник. Изминативе две години во услови на пандемија добивме јасен увид за значењето и улогата на полицијата во кризни состојби. Каква е безбедносната состојба во моментот во државата? Јас жалам на вистина што само во услови на криза ги гледаме вистинските вредности, не само на полицијата, тука зборувам и за армијата, за противпожарните служби, за дирекцијата за заштита и спасување, за медицинскиот персонал и така натаму, заради тоа што во така наречени мирнодопски услови кога разговараме за овие теми, кога зборуваме посебно за буџетот, за инвестициите во овие сегменти, некако не ги согледуваме реално работите и тогаш ни се чини дека па и не е многу потребно да вложуваме во една таква институција. И ако разговараме од тој аспект, мислам дека недоволно е разјаснета таа слика во делот на безбедноста. Знаете, ке имате фудбалски надпревар, ке имаме културна манифестација, концерт или било што, поминува се во најдобар ред и ние имаме перцепција дека тоа е направено туку така и дека е даден од Бога. Не, некој го одработил тоа. За да се одработи, да бидете безбедни, да се постават работите така како што треба, за тоа постојат ангажмани на многу луѓе, многу пожртвованост, се трошат многу ресурси во овој дел. И мислам дека пандемијата навистина покажа, даде едно светло на ангажманите кои што ги имаат сите овие институции. Пред се лекарите, македонската полиција, армијата, противпожарните служби. Јас сум многу благодарен на сите тие луѓе кои што секогаш беа на првите борбени линии, секогаш работеа кога другите можеби и не можеа или внимаваа на собственото здравје. Тие едноставно си ги остваруваа своите задачи се со цел да помогнат и на државата и на граѓаните. Датумот за почеток на преговорите со Европската унија, кој веќе известен период го очекуваме, значи и повеќе реформи во различни сегменти од општественото живење, меѓу другото и во полицијата. Споменавте за дел од реформите кои што се направени, што е оно што во контекст на реформите не очекува во периодот кој што следува? Да. Секако дека отпочнувањето на преговорите за членство во Европската унија се важни токму од тој аспект. Ние преку преговорите мора да европските вредности ги донесеме во нашите институции. Тоа го посакуваат граѓаните. Знаете, не може членството во Европската унија да биде абстрактен поим. Ние да замислуваме што би било ако бидеме членови на Европската унија. На луѓето им требаат вредности. Да имаме функционирање на институциите на европски вредности, достапни до сите,
правилата на еднаквост, на солидарност, да овозможиме еднаков пристап до сите права и така натаму. И тоа е нормално дека не исклучува, току една од клучните сегменти е и секторот за безбедност, односно Министерството за внатрешни работи. Целосно реформиравме системот на следење на комуникации. Целосно го реформиравме, ја реформиравме безбедностната служба, формиравме нова агенција за национална безбедност надвор од МВР. Ја укинавме старата УБК која што ги направи сите тие лоши чекори, би рекол, за имиџот на државата, внатрешната контрола, механизмите и така натаму. Е сега еве се донесува веќе измени во Законот за внатрешни работи, Законот за полиција, како продолжување на тој реформски процес, приоритет. Јас напоменав дека беа 2015 година кога првпат станав министер за внатрешни работи. Сите ме прашуваат кои се приоритетите. Јас тогаш напоменав дека врвни приоритети за МВР мора да бидат деполитизацијата, целосна професионализација на службата и декриминализацијата. И токму во тие рамки се движат и сите реформски процеси. Значи сега со закон за измени на закон за внатрешни работи работиме многу на интегритетот на јакнењето, значи полагање на тестови за интегритет на постојните вработени, на оние кои што нови ќе се вработуваат, забрана за членување во политичките партии, заради тоа што сметам дека полициските службеници исклучиво и единствено мора да им служат на граѓаните и на државата, на никој друг, ниту на поединец, ниту на политичка партија, и тоа помина како законско решение во собранието. Низа на реформски приоритети во делот на промена на дисциплинската постапка, за да го јакнеме интегритетот, за да ги санкционираме оние кои што не ги исполнуваат нашите очекувања и законските обврски, го менуваме целосно системот и на водењето на дисциплински постапки во Министерство за внатрешни работи. Така да постојат низа на активности кои што се насочени во едно целосно менување. Еве сега во овој момент воведуваме посебни, заедно со мисијата на ОПСЕ во Скопје работевме на воведување на хибридни училници за образование на полициските службеници. Веќе сите сектори за внатрешни работи се опремени со посебни училници, заедно и со Центарот за обука. Сето тоа е дел од реформскиот процес кој што никако не смее и не може да запре. Туку напротив, треба да се надоградува. Во една од последните изјави по повод работата во изминативе 100 дена, споменавте исклучителни резултати во сообраќајната безбедност, борбата со трговијата со дрога и опремувањето на полицијата. На некои од сегментите сакам да се задржиме. Ќе почнеме со опремувањето и реконструкцијата или реновирањето на објектите на територија на државата. Докаде сме? Тука се работеше на објектите во Куманово, Рустуше. Каде во моментов е активна реконструкција? Јас сум навистина многу горд на сето тоа што го направивме заедно како раководство на МВР со вработените. Тоа не може да биде успех на еден човек, тоа е успех на целиот тим, на визијата која што имаме на добро поставените работи на стратешко ниво. Секако дека еден од предусловите за да имате поголема и подобра безбедност е да има добра мотивираност на полициските службеници. А за да имате добра мотивираност, мора да имате добри услови за работа. Тоа значи добри услови инфраструктурни во објектите, мора да имат добра опрема, да имат униформи, да имат се што е потребно. И токму во тој дел, насочувајќи ги нашите активности, обезбедивме веќе минатата година интензивно, годините предходно. И, еве, вчера, во рамките на одбележувањето на 7 мај ден од Македонската полиција и 100 дена од формирањето на владата, го промовиравме 73-тиот реконструиран целосно објект на Македонската полиција во Радовиш. Во овој момент се работи на неколку објекти, значи единица за внатрешни работи во Газибава, на ОВР Делчево, ОВР Берово и ОВР Свети Николе. Тие се објектите кои што се работат со добар интензитет. Ја очекувам дека можеби заедно месец дена ќе бидат целосно завршени. Знаете дека изградивме два целосно нови објекти после 20 години можеби, тоа е ИКТ центарот во Прилеп, исклучително важен за националната безбедност, за чување на електронските податоци на МВР и на другите институции со поснабдена заштита, и тоа беше ИПА проект. Вториот проект е објектот за форензиката, Националниот центар за форензика практично, што е исто така во комплексот на Министерството за внатрешни работи, зграда исклучително современа по сите
европски и светски стандарди и во тој дел да ја подигнеме форензиката на едно повисоко ниво, исто така за неколку месеци ќе биде целосно завршен и пуштен во употреба. Продолжуваме и понатаму и ова 2022 година. Ќе имаме значајни три проекти кои што ќе ги завршиме со работа. Практично целосна реконструкција за највиталниот дел, а тоа е центарот за обука, каде што произведуваме нови кадри. Вториот објект е целосна реконструкција на одделот за управни работи во Скопје, значи овде во зграда на Македонската радио и телевизија, каде што се наоѓаат просториите за издавање на лични документи и градба на нова полициска станица во аеродром. Едно од темите за кои што граѓаните изминати во период многу зборуваат е колку се и каде се има полициски контроли на територија на државата, сообраќајната безбедност е секако во фокусот, доколку се погледне билтенот на Министерството за внатрешни работи од 100 до 300 казнечи учесници во сообраќајот има на дневно ниво, но не ги казнувате само тука работите активно и на едукација изминати во период со Републичкиот совет за безбедност за сообраќајот. Па она што ме интересира, се менува ли сообраќајната култура? Има ли ефект? Ефектите се евидентни, видливи, тоа го кажува и статистиката. Мене ме радува тоа што полека, но сигурно се менува малку јавната свест. И воопшто не треба да биде прашањето дали има полиција и колку има полиција. Полицијата треба да биде толку колку што бараат условите на терен, и граѓаните не треба да се вознемируваат, напротив, треба да бидат сретни кога имаме повеќе контроли, не само за сообраќајот, генерално во државата, затоа што никаде не треба да се поставува прашањето зошто имаме толку многу полиција. Таму се прават проценки од експерти, од луѓе кои што се занимаваат со безбедноста и кои ќе процениме дека треба да имаме повеќе полиција на улиците, да се извршат повеќе контроли, тоа да го направиме. И секако дека сообраќајот е една од темите за кои што исклучително многу се работи во изминатиот период. Јас имам и некои конкретни податоци кои што ни се во делот на сообраќајот. Да, значи, најважно е што бројот на жртви се намали на најмалку можно ниво во последните 30 години. Оваа година, 2021 година, завршиме со 116 жртви во сообраќајот. Ке напоменам, 2013 година, 198 жртви сме имали во сообраќајот. Наша тенденција е уште тој број да биде намален. Секако дека овие контроли ќе бидат во континуитет, ќе бидат секаде, низ целата држава, заради тоа што репресивниот елемент е тој што го одработува полицијата и е многу важен за да ги намалиме сите овие сообраќајни незгоди. Морам овде да напоменам дека извонредната соработка со Републичкиот совет за безбедност на сообраќајот на патиштата, многуте реализирани превентивни акции кои што ги направивме заедно и со факултетот за безбедност, постојаната активност која што имаме, секако дека дават резултати. Јас апелирам до сите граѓани да апсолутно ги почитуваат правилата, прописите сообраќајни и да си допринесеме сите заедно кон безбедност. Завршуваме онака како што започнавме, богата агенда за одбележувањето на денот на полицијата. Некако на крајот на разговорот ми е сосема логично да упатиме и порака до вашите колеги кои што во периодот кој што престоја треба храбро, пожртвувано и одговорно да извршуваат својата професија. Да, еве уште една само да кажам, организираме повеќе настани за одбележување на денот на полицијата. Започнавме вчера на 30-ти, сега во сабота. Половина час после пладне, значи 12:30, ќе бидеме во Струмица, во Крива Паланка, во Велес, во Струга и во Крушево. Струмица пред домот на Арама, во Крива Паланка на градскиот стадион, во Велес на Младинскиот парк, Струга на Машка плажа парк и Крушево на Гумење. Ги повикуваме сите граѓани да се дружат со полицајците. На 5 мај ќе имаме регионална конференција на директори на полиција во таков обем како што немало во последните 30 години со многу високи гости, тоа е во чест на празникот. 6 мај имаме крводарителска акција во 9 часот. Исто така и промоција на монографијата, а тоа е МВР за граѓаните 2017-2021 и 7 мај на градскиот плоштад во Делчево. Порака за граѓаните да бидат со нас на прославата, порака за полициските службеници. Да си продолжиме
да го остваруваме интересот на граѓаните, на државата, така како што започнавме, и со поголема пожртвуваност, и со поголем ентузијазам да покажеме навистина дека институцијата е столб на државата и столб на безбедност. Благодарам за гостувањето вам. Благодарам уште еднаш на поканата.